Прво, сведоци бевме дека во октомври месец 2022 година беше формирано Граѓанското здружение за нашите граѓани од Прилеп и заедно со девет останати граѓански здруженија во Македонија го формираа овој политички субјект, Движењето Знам за наша Македонија. Денеска ќе присуствуваме на општинската изборна конференција на Движењето Знам, општинска организација Прилеп, и убеден сум дека во периодот кој што следи, Движењето Знам ќе има битна политичка улога во политичкиот живот и на Прилеп и на Република Македонија. Вашата порака до прилепчани, до граѓаните? Само да ги следат нашите активности во наредниот период и да се убедат дека сме од граѓаните за граѓаните и дека сме многу различни од сите досегашни политички субјекти формирани во Република Македонија. Заради тоа што како граѓанско здружение прераснавме во политичка партија и заради тоа што можат во нас да препознаат одбрана и на националните и на државните интереси и силна борба против криминалот и корупцијата и девастирањето на правниот систем во државата.